očekujem deka našiot status ke se reši, deka nije stalno će bideme vrabotani, zato što vo nas kako zdravstveni medijatori je investirano. Ne treba nije da zgasneme kako romski zdravstveni medijatori, zato što sme neophodni на заедницата. Заедницата веќе не препознава, заедницата веќе е задоволна од нашата работа, а проблемите се секогаш тука и никогаш немаат крај. Кога имаме некои проблеми, одиме кај Латефа и му објасняваме што проблеми таа и таа ни ги решава проблемите. Која работам со пластика, собирам пластика, немам пари за да доаѓам од Транка Милаш до тука за превоз. Јас сум многу благодарна за Латефа што организирал превоз да ги донесеме нашите деца во лекар, да ги лекуваме и да ни купи некои лекови за децата, да ги лечиме нашите деца.